Седумина ученици од Средното општинско училиште „Коле Нехтенин“ се вратија од двонеделниот едукативен престој во Брага, Португалија, каде ја надополнуваа наобразбата во сферата на заварувањето. Престојот е во рамките на реализацијата на грант од Европскиот Еразмус програма на училиштето и Штипскиот отворен граѓански универзитет „Ванчо Праке“. Јас научив многу работи од Португалија, каде што работевме. И тоа што го научив во Португалија ќе го искажам тука на моите другари во мојата школа. И се надевам дека ваквото искуство што го стекнав во Португалија ќе може да се повтори и за некои други ученици во наредните години. Таму бевме во фабрики 10 дена, каде што работеа нашите ученици во фабриките за заварување. Преку ваквите проекти прво го афирмираме нашето училиште како средностручно и, да не кажам, централно во Источна Македонија. Целта ни е да практичната настава биде на повисоко ниво.